Стопанската комора со став дека бизнисот е накулена додека владата се занимава со политика. Вела дека владата многу доцни со мирките, па бараат итна средба и регулаторната комисија да изврши притисок врз државните електрани, кои би произвеле електрична енергија не само за граѓаните, туку и за бизнисот. Председателот Бранко Азески подлече дека 99% од проблемите се со скапата струја. Компаниите се наоѓаат во исклучително тешка ситуација, за што сме информирале многу пати. Досега, како домашните, така и странските, кои се организирани во рамките на Стопанската комора на Северна Македонија, тоа значи дека единствена е нивната оценка дека енергетската криза и овие пропратни кризи, што се практично ја исцрпија нивната кондиција и од овој момент тие се наоѓаат стварно во една алармантна ситуација, како ќе се соочат со состојбите кои што ќе бидат предизвикани во текот на зимските месеци, затоа што и најзначајните и најголемите земји во Европа и во светот преземаат активности радикални кои што значат признавање дека се наоѓаат исто така во исклучително тешка ситуација. Стопанската комора изготвила и мерки за надминување на проблемите на компаниите кои според Азески се концепирани токму на зголемување на домашното производство на електричната енергија. Предлагаат да се активираат сите капацитети, вклучително и капацитетот во Неготино, па и да се стават во функција сите фотоволтаични капацитети. Затоа мислиме дека ова моментална ситуација и исправени пред овие кризи бара еден многу одговорен однос на државата, кој што засега изостанува, и тој е дефиниран во втората и третата точка, во која што бараме враќање на партиските кон државните агенди, формулирајќи неколку прашања кои што приоритетно можат да го релативизираат и да го релаксираат, да го релативизираат ударот и да релаксираат ситуацијата во Македонија. Тоа значи дека ние полека се претвараме во партиска држава и заради тоа тој процес ако настави понатака констатираме дека ќе дојде државата во критична состојба. Според Азески досега во комората нема информации дека компаниите имаат проблем со пристапот до кредити. Во однос на дополнителното зголемување на основната каматна стапка, тој рече дека треба да се води сметка и за курсота и за состојбите во реалниот сектор. Ликвидноста на банките оцени дека е на задоволително ниво, па се уште може да ги следат сите инвестициски активности на компаниите.